Бурно попладне и вечер во Берлин на состанокот меѓу македонскиот министерски двоец Димитров Османи и шефицата на бугарската дипломатија Захариева со посредство на германските министри за надворешни работи и за Европа, Мас и Рот, велат извори на 360 степени. Се бара решение за бугарските позиции во однос на предлог преговарачката рамка што ја изготви токму германското претседателство со Советот на Европската Унија. Во фокусот именувањето на јазикот во рамката, но и во другите документи на Унијата во иднина. Според нашите извори се бара начин како да се задоволат позициите на двете страни. Македонската, која не отстапува од именувањето на јазикот како македонски и никако поинаку, и бугарската, за која македонскиот јазик е писмено регионална норма на бугарскиот. Наводно на маса е компромис кој и Скопје и Софија можат да го сметаат за прифатлив и кој ќе го отвори патот кон одржување на првата меѓувладина конференција Европска Унија Северна Македонија во декември. Бугарија би вложила едностранна изјава кон преговарачката рамка, а Северна Македонија би декларирала дека македонскиот јазик е кодифициран 1944-45 година. Нема многу време за договор, бидејќи веќе идниот вторник на 10 ноември министрите за европски прашања на земјите членки на ЕУ треба да разговараат и да ја усвојат преговарачката рамка за земјава. Бугарски медиуми вечерва јавија дека премиерот Борисов ја пратил Захариева во Берлин со тврди позиции за Северна Македонија. Во очекување на официјални информации за текот и исходот на преговорите вечерва во Берлин, разговара со известувачот за Северна Македонија во Европскиот парламент, Илхан Ќучук, европратеник од Бугарија. Тој смета дека има време и можности за компромис, иако остануваат уште неколку дена до клучното заседание на Советот на Европската Унија. Така че аз виждам възможности и наистина трябва по най-добрия начин да се възползваме от това, че Германия е председател на Европейския съюз в момента. Едва ли бихме имали толкова силен застъпник на европейската идея, на европейското разширяване от канцлера на Германия Ангела Меркел. Това е уникален момент, който целият регион трябва да го използва като възможност да отиде една идея по-напред, една крачка по-напред в своята интеграция. Не бих искал да си представям какво може да стане, ако се провалим. Това означава провал на всички, включително и провал на моите напъни за това да доближа Република Северна Македония по-близко до Европейския съюз. Сепак, дури и да се најде начин за надминување на моменталната пречка, ќе останат разликите меѓу двете земји кои ќе ги оптоваруваат билатералните односи, но и пристапните преговори на Македонија. Бугарија, како земја членка на Унијата, ќе ја задржи можноста за блокада во кој било момент од пристапниот процес.